30 milijoni evra budžetskih sredstva se izdvojeni za ušte jedan kapitalen projekt, кој од корен ќе го смени начинот на живот на битолчани, кој ќе го почистуваат бенефитот на искористената топлинска енергија од рек Битола. Владата предвиде изградба на спортски сали во уште 7 основни училишта во Битола. Продолжува реконструкцијата на постоечките училишта и изградба на целосно ново училиште во село Канино. Со инвестициите во комуналната инфраструктура ќе бидат обновени најмалку 100 улици, а владата ќе поддржи изградба на нов источен влез кон Битола. Продолжуваат вложувањата и во здравството. Клиничка болница ќе добие нов акселератор и ќе продолжи реконструкцијата на болничката зграда. За 137-те проекти на Владимир Талевски и Советот на Обштина Битола стои цврста, проверена и докажана екипа која ги исполнува дадените ветувања. Зад градоначалникот Владимир Талевски цврсто стојат и пратениците на ВМРО-ДПМНЕ во Македонското собрание и владата на Република Македонија. Сигурни сме дека битолчани знаат да препознаат визија, дека не сакаат неизвестност, туку стабилност, сигурност, континуитет и дела и дека на 24. март ќе го дадат својот глас за делата и нашиот кандидат Владимир Талевски.